Средба на родители на деца со посебни потреби во Штип. Итно бараат законски измени со кои на нивните деца ќе им се обезбеди поголема грижа и заштита од државата. Зголемување на посебниот додаток и нега на друго лице, а се однесува на лице со посебни потреби, лицата со посебни потреби кои се постари од 26 години да се издвојат од возрасните кои примаат нега на туѓо лице. Значи да се избрише до 26 години, бидејќи не можеме да се надеваме дека после 26-та година некако чудесно некој ќе се изрекува, дај Боже да биде така. Но освен за децата, родителите бараат поголема грижа и за нив самите. Да се додаде член во законот во кој што да може да се обезбеди право на пензија со навршени 20 години стаж. Бидејќи родител до 64 години со дете со посебни потреби е многу тешко. Да, значи, исто така, за лицата со посебни потреби, чии родители не се веќе способни да се грижат поради болест или старост, или пак починале, државата да ги превземе како нивен старател. Сите барања на невладините здруженија од цела Македонија во соработка со Ресурсниот центар се срочени во иницијатива, која е доставена до повеќе институции и сите политички партии. Рокот за исполнување на дел од барањата се 6 месеци, а некои за 3 години. Сепак она за што воопшто не е потребно време е подигање на свеста во општеството, особено кога во прашање е јавното изразување. Ретардиран, малоумен, слеп, сакат, инвалид се зборови кои често ги употребуваме, дури некогаш и на нас ни се случува, без да размислиме дека ваквите зборови се навредливи за лицата со посебни потреби и нивните семејства. Не сакајќи ги повредуваме, да се разбере попреченоста, да се срушат предрасудите и конечно да се спојат нашите светови. Им се обраќаме на сите наши сограѓани, особено на младите и лицата кои се занимаваат со јавна работа, дека се должни да внимаваат на своето изразување при јавни настапи и излагања. Во склоп на оваа иницијатива, освен законски измени, се предлага изградба на пет ресурсни центри во државата, во кои би се згрижиле децата со посебни потреби, чии родители се починати или не можат да се грижат за нив поради старост.